делегација на општина Карпош. Како што напомена и претседателот, јас сум другарот Сотир Лукровски, од денеска градоначалник на општина Карпош, и ме претставува особена чест што моето прво обраќање ќе биде денеска токму пред овој споменик, пред овие луѓе запишани тука во споменикот на кои им ја должиме слободата. 13 ноември 1944 година, после 81 година сѐ уште се сеќаваме на оние 426 загинати кои се втемелија во државата. За жал, со оглед на биолошките процеси, сѐ помалку, да не речам и немаме, меѓу живите учесници и сведоци од тој период, меѓутоа сметам дека во секој од нас, преку нашите предци, е втемелена секоја нивна идеја, желба и борба за слобода. Свесни сме за онаа нивна жртва која дале за ова што ние денеска го живееме. Привилегија е да бидеме во слобода, да си ги негуваме традициите. Во мене ќе имате пред сѐ другар, пријател, а потоа градоначалник.